Општина Врапчиште е веројатно единствената во земјава во која со одлука на Совет на функција е поставен заменик градоначалник. Општината е со мешан етнички состав со околу 28.000 жители. Според последниот попис, 83% се албанци, 13% турци и 4% македонци. Градоначалникот вели дека имал потреба од заменик поради многуте обврски. Очекува ова позитивно да влијае на меѓуетничките односи. Тој е кадар на ДУИ, а заменикот на Демократската партија на турците. Долго време во Врапчиште малку немаше такви соработки и сега во овој мандат мислиме дека ќе одиме веќе на коректни чекори, искрени чекори да тоа влијае во населението, не само да биде коалиција меѓу 2-3 луѓе и само за вработување некој човек и тоа да остане така партиска коалиција. Во Врапчиште кога може да се живее, пример, да се женат и мажат меѓу себе, да одат во свадби заедно, во џами, зашто политичките партии да не имат подобра соработка и поискрена соработка, сега се постигна после избори да ние едно законски го подобриме етничката застапеност што е запоставена порано. Од цела администрација ние сме имале само еден вработен од турската етничка заедница, ние сега сме земале обврска да го бројот да го покачиме. Според законот за локална самоуправа, градоначалникот може да назначи свој заменик, но само кога треба да отсутствува. Официјално таква функција не постои. Сепак за оваа локална самоуправа, ваквиот начин на функционирање е пример за соработка и соживот. Ние со векови живееме заедно тука. Долго години живееме заедно. Сме поврзани веќе со албанскиот народ. Сме венчале, сме имаме пријателства и народот имаше порано некои надежи да се има некоја коалиција што ќе се подобрува во општината и економскиот живот и социјалниот живот и да не има провокации меѓу етничките заедници и до сега не сме имале. Од ова одлука нема да губи никој, него сите ќе победиме нешто. Еве што коментираа жителите на ова печалбарско место, откако слушнаа за новиот функционер. Не сум знаел дека имат заменик и тоа турчин да биде заменик, али градоначалникот знае сите три јазици овде. Мислам дека не би требало да имат заменик, а кога би имало уште подобро, белки ќе одите работите на подобро. Ке се постигне довербата меѓу граѓаните кон институцијата општина, ке се постигне тоа што ке има поголема контрола на работењето на општинските органи и ке има поефикасна општинска администрација. За нас е све исто. Важно да врши работата добро. Следниот чекор кој го најавуваат од локалната самоуправа е турскиот јазик покрај македонскиот и албанскиот да биде официјален во општина Врапчиште. Ваквиот предлог ќе биде поставен како точка на дневен ред веќе на следната седница на Советот.